Шести пат денеска сам. Шести пат го трошам. Почитувани, лицето кое го повикавте во моментов е недостапно и ќе биде информирано преку СМС за вашиот повик. Ево. Па е недостапно. Дека е отишол огин да го изгоре, огин да го изгоре. Убаво ми мама викаше: „Ќерко, не го зимај. Не го зимај. Пиеница е тај.“ Ја немам, немам. Срце ми толку големо, Блажа го сакам. Ама ти ми го здраво големо, срцето ми го големо. Ало, дека си бе, говедо едно? Дека си ти три дена? Ја те немам. Нема те, чекам те, толку време те чекам. Значи, и ручок направи, и Благо, и се дотера, депилира се. Дека си ти? А? Како не те е срам? Како не те е срам? Три дена, ни годишница, ни имен ден да ми честиташ, ни цветници, ни ништо. Ја тука сум се расцртнала цела, тебе те нема. Ама кај Цвета беше, шо се дереш, шо дигаш паника? Како беше кај Цвета? Ја кај Цвета пет пати се јави. Цвета вика не е доаѓал, ни китка не ми донесе, ништо. Однесе и китка, завитка го у целофан, како не сум однел? Каква китка си ја однел ти? Каква китка? Таа шо расна у рука, таа интересната, убава. Руки шо Цвета. О, ај, Блажо, ај. Тоа не е ни китка, тоа не е ни кокиче, тоа е ланско дрво чепурашка. И ти се радуваш на таква китка, ајде. Да си дојдеш дома одма. Одма, више не можам да те мислам. Идам, чумо, идам, ајде. И успут да земеш 3 кила краставици, 1 кило банани, 1 кило млеко и една кисела вода. Оти зажеднеа. Стоп, е, ќе ми кажу, ќе ме лажат озгоре. Кај Цвета беше, кај овај беше. Китки носил. О.